Почитуван председател на владата Зоран Заев, почитувани пратенички Костадинова и Јавочанова, почитуван градоначалник Поцков, директор на болницата доктор Кржев, представници на локалната самоуправа, колеги тука присутни во болницата. Навистина ми е драго што сме денеска во Гевгелија со еден вака убав повод, а тоа е да пуштиме во употреба целосно реновирани простории од Општата болница Гевгелија, која со години наназад е позната по својата експертиза, специфичните методи кои што се извршуваат и лапароскопски и во другите сфери, за што се пионери во делот на имплементирање на овие методи во општите болници ширум државата. Од денеска ќе биде ставена во функција новата операциона сала после 60 години за прв пат во оваа општа болница, направена по највисоки стандарди, со соодветни градежни карактеристики во делот на инфраструктурата, најсовремен апарат за анестезија, најсовремен апарат за лапароскопска хирургија и најсовремен хируршки стол. И ова е само едно од низата на реновирања кои што беа направени изминатите повеќе од 2 години во оваа болница. Сега се целосно реновирани повеќе оделенија, опремени со нови болнички кревети за да пациентите може да имаат пријатни услови за време на лекувањето, а секако и докторите и сестрите и помошно-техничкиот персонал да работат во пријатни услови. Нас COVID-кризата ни покажа и излезе на површина колку е важно здравството. Како систем, покажа здравствените работници што значи да се одржи стабилноста на целокупниот систем, но и на државата во извинатиот период. Сакам да им честитам на сите вработени, начело со директорот тука во Гевгелиската болница, поради тоа што уште на почетокот на кризата беа максимално вклучени во епидемиолошките мерки, анализи, влезот на границата тука во нашата земја, понатаму тестирањата и секако третманот на огромен број во еден момент пациенти позитивни на COVID-19, тука сместени лекувани и во модуларната болница и во делот на останатите оделенија. Во еден момент таа бројка достигна дури 50-тина пациенти. Ќе продолжиме понатаму да работиме, да ја унапредуваме и болницата во Гевгелија и целокупниот здравствен систем. До крајот на годината за прв пат оваа болница и овој регион ќе добија апарат за компјутерска томографија, што многу ќе го лесни пристапот до ова испитување, а за следната година ќе значи унапредување и на превентивните програми. Ќе продолжиме со зголемувањето на платите, благодарение на оваа влада, на поддршката на премиерот, близу 30 милиони евра во извинатите повеќе од 3 години се вложија за зголемување на примањата на здравствените работници во нашата земја. Драго ми е што се помалку лекари патот го гледаат надвор од нашата земја и сакаат да работат тука во нашите јавно здравствени установи. Благодарам.